Делегација на Општина Прилеп на чело со градоначалникот Илија Јовановски денеска во посета на населеното место Галичани направи увид во градежните зафати во селото. Ова е само едно од населените места каде локалните власти се ангажирани покрај во градот и во руралните средини да се подобри инфраструктурата. Имено со тампонирањето на улиците кои што водат и патиштата кои што водат до нивите и околните делови на селото каде што има потреба од тоа. Вчера се работеше во село Беровци, а од идната недела тоа ќе се прави во село Можучиште и Кадино село. Мислам дека тоа што им го ветивме на граѓаните, дека ќе направиме патиштата до нивите, за да можат слободно и безбедно да одат, да патуваат и да им помагат при својата работа за сѐ она што им е потребно на граѓаните, мислам дека и во иднина тоа ќе го правиме. Жителите на Галичани задоволни од ангажираноста на локалната самоуправа да ги реши најзначајните проблеми на оваа приградска населба и побараа од градоначалникот во иднина и изготвување на урбанистички план за ова населено место. Се направени во добра состојба, па по време треба да ги асфалтираме овие улици. И ветено ни е од градоначалникот за канализација во населеното место, пак се надеваме во најбрз можен рок да се направи канализацијата. Нашето село со многу доста проблеми, мислам, се соочува, али најважното е пато. Патиштата, канализацијата и по можност, нашето село припаѓа на приградска населба, во иднина, ако може урбанистички да се урбанизира, односно урбанистички план, бидејќи ние најблиско сме до градот. А инаку за патиштава кај нас многу се запоставени и се надевам дека ова локална самоуправа, односно ова локална власт, нема селективно да пристапува кон населението и така да ќе се асфалтира сите патишта кај што има потреба луѓе, без разлика на која политичка партија припаѓаат. Од локалната самоуправа истакнуваа дека и во периодот што следи ќе продолжат да работат на подобрување на квалитетот на животот на населението во градов и околните села.